грешката? Друго чаре нема. Нечка, стра мене, не ме стра. Со Господ напред. Оди ти, ја ќе викнам. Ајде. Господин Анѓел! Господин Анѓел! Што е, бе? Госпоџицата Ана сака да разговара со вас. Не може сега да прокувам од делото, да го. Господине, таа ми рече дека се работи за живот или смрт. Ај сега ќе тоа. Добре горе, добре горе, добре горе. Ано! Ано! Ано, мори! Ај, не се влече некој црево, ајде. Шо е работа? Тато. Шо е, де? Јас сакам да ги употребиш сите врски што ги имаш и да ми најдеш еден добар манастир. Шо? Манастир? Сега сакаш калуѓерка да ми стануваш? Ели мислиш дека е малце касно за тоа? Ама не бре, тато. Ама у манастир одат и самохрани мајки. Какви бре самохрани мајки? Трудна сум, тато. Шо си? Трудна. Шо си? Да те задева некој! Да те задева! А? Море, нели ви го зе оружјето ја, бе? Нели ви го зе оружјето? Остај, остај се што имаш оружје тука на масата. Се! Остави! Се, бре, се, се вади! Тоа ли е се? Тоа е. Тоа ли е се, бре? Тоа е. Тоа е. Тоа таму што ти? А воа? Воа не бе, шефе, воа знаеш за шо ми е? Воа ја ги плаша, нали? Вие нема ни куршуми, бе, празен. Не бил мојот, шефе! Ајде, баш се, горе! Ама, шефе! Ти не кажа сега, те задева ли некој? Излегај надвор! Ама не бе, шефе, ти како цикна џоа некоја жена, шо? Е, мори! Калуѓерко! И тато, сега, у кој манастир ми препорачуеш да одам? Каков манастир, мори? Има се мажиш за него, ќе пукне брука у градот. Стварно, тато, да сум нешто се мажам за него, ја сакам, сакам. Ќе дозволам да се омажиш. Ама после свадба ќе ви купам едно убаво станче на приземје. Зошто баш на приземје, бе, тато? Оти ќе му и сокапам ноите на пендери, што нешто може да се чуе по-скаро. Еге, еге таму! Боро! Борче! Мачки. Добре, бе! Шефе, едно момент воне тебе те бара. А добро, ти слеп ли си, не гледаш го пробувам мобилот? Ама ја гледам, шефе, она не гледа. И ја ѝ кажувам, и она вика, кажи му дека... Знам, знам. Шо? Дека се работи за живот или смрт. Леле, шефе, видовидна ли си ти, бе? Ајде, оди, вика. Вика. Следи го само малце позади, вака. Позади ми е, бе. Ма, или е дума, или си замина. Моме, моли! Моме! Повелете ли беше, шефе? Излева, ајде, бе. Повели, седни, госпоџице. Јана. Јана. Ох, госпоџице Јана, што можам да сторам за вас? Господин Анџел, направив глупава работа. Се заљубив у Тони Казанова. У право си, глупава работа. Затоа што Тони Казанова беше пред малце тука да ја бара раката на мојата черка. Тони беше тука? Да. Меѓутоа, нема гајле, ти си млада, убава си, ќе си најдеш ново момче, градот е пун со... Ако е тоа се, јас... Не разбирате, јас го лажев тоа. Види, ви сега тоа што си се лаиште меѓу себе. Кажав дека сум ваша черка. Што си му кажала? Му реков дека вие сте ми татко. Значи, кога тој дошол да ја бара раката на черка ти, всушност мислел на мене. Значи, он, уствари, никаш нема сретнато мојата черка, тоа е одлично! Курац, одлично! Ако нема сретнато мојата черка, тогаш кој е таткото на детето? Зошто од цело Кавадарци баш мене ме одбра? Сакав Тони да мисле дека сум од богата фамилија. Ми кажа дека заработувал 1300 евра месечно. 1000. Кога се запознавме, видов една ваша слика у весник, па му кажав дека сум ви черка. Дури после разбрав дека сте мафија, дека сте тоа што сте. А оти после не му кажа? Беше воодушевен дека сум ваша черка. После дури разбрав дека работел за вас. За мене. За себе работи повеќе, за себе! Па така, господин Анѓел, не сакам од друг да ја разбере вистината. Сакам јас да му кажам. Само малце да продумам. Ајде, Џело, Џело, мисли ле как да му ги земеш тие 80.000 евра? Вака ќе направиме. Јас нема да му кажам дека ти не си ми черка, ама и ти ќе направиш нешто за мене. Што треба, господин Анѓел? Ќе оставиш оваа соба тука и нема да излеваш од неа, додека ја не ги средам некои работини со Тони. Може ли? Во ред, господин. Ајде, повели. Повели. Ќе ве чекам тука. Да. Перо! Перо! Перо, бре! Шефе, шефе! Гледаш кој се дере низ куќа, ти мене ми цркаш, јас сум се дерел. А, шефе, ете ја од кој сум научил. Кажи, шеф. Заврши. Готово. Оди, најди ми го Тони. Доведи ми го тука, пикни го било каде, само не у таа соба таму. Ме разбра? Аха, Тони Казанова, доведи го у таа соба, било каде, пикни го. Охо! Господин Анѓел, може ли да разговараме? Не. Анѓел! Шо е тоа? На турски била госпоџата. Чекај, бе, да. Ајде. Анѓел, слушај сега што ќе ти кажам. Ја веќе не се возам со ниј твој збрлив шофер. Знаеш зашто? Перо, бре. Оти од кружното до Ватешо сат и пол ме возе. На милион места застана. Абе, цревото ми и преврати. Зош го отпушти лајсто, бе? Арно декто беше. Море, какво лазе, какви бакрачи, остај го лајсто сега. Што ти е, бре, тебе? Имаме поголем проблем. Што имаш проблем? Черка ти е трудна. А? Како, кога, каде, зошто? Леле. Каде знам, море, како, каде, кога, зошто? Леле, убаво. Ќе ти ја викнем, ја, она. Ано! Ано! Ане! Ано, море! Ево ти ја. Оде ти кажа. Извини, мамо, многу се извини. Ај, убаво, бе, мама. Ама зошто се не извини, не си ти крива. Да, мамо, јас не сум крива, мамо. Он е крив! Он е, ами кој? Ја крив! Ти, бре! Шо ви е на вас, бре? Море, како шо не, бе? Па не го пушташ двојчето од собата да мрдне. Го гушеше. Ајде, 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 а плус тоа, слушај, бе, водеше дома криминалци, убијци, крадци. Се, и ме чуваше у собата затворена џо пепел. Исто џо. Кажи ти, мило на мама, кој ми ти го направи ова, кажи на мама ти. Мамо, он нек ти каже, он се знае. Ја знам, ама поарно он да чуеш. Кажи. Кажи на мама ти. Ајде, дај, кажи. Ајде, ма, ајде. најде. Лајсто е. Шоферот. Шоферот! Ти па шо се чудиш, ти знаеше. Знаев, само што немав појма. Леле. Ајде бегај таму од собата, не знам. Ќе видиш ти со. Ајде бегај од собата. Ти ќе видиш сега. Господине Анѓел. Шефе, сегде го барав, Тони го најдов. Еве го. Било каде. Браво. Анѓел, слушај сега ваму. Јас за... О, ти имаш тука странка. Ви сигурно мора да сте госпоѓа Кристина, мене многу ми е мило. Тиче срце, запознај се, воа е Тони Казанова, нашиот книговодител. И иден зет, само што ја побарав раката на вашата ќерка. На Ана? А, не, срце, не на Ана, на другата. Која друга, Анѓел? На другата што не е Ана, срце. Немам време сега да ти објаснам. Многу е просто. После ќе ти кажам, после, сега само нешто. Господине Анѓел, јас не знаев дека имате две ќерки. Да, куќата е пална со изненадување од сабајле. Друго нешто сакам да те прашам. Не знам дали забележа, ама госпоѓата Кристина беше малце алармичка со тебе. Забележав. Нешто да не е у ред? Не. Она мисли дека ја зимаш ќерка ни заради богатството. Ама тоа нема врска, господине Анѓел, како јас да убедам неа дека не ја сакам Јана само заради пари? Лесно. Ги памтиш ти 80.000 евра што ги издипли од мене? И планирам да ѝ ги дам на ќерка ви после венчавката. Епа, дај ги на ќерка ви пред венчавката. Така госпоѓа Кристина ќе биде сигурна дека не ја зимаш Ана заради богатство. Ана, мислиш Јана? Јана, Јана, стално ги мешам и двете. Седни, седни, седни. Пиши тоа што ти издиктирам. Пиши. Јас, Тони Казано, што е се? Ама не, господине, чекајте малку. Јас не сакав да ги ставам парите у банка и со нив си купив накит. Одлично. Поубаво свадбен поклон, здравје. Ти знаеш жените колку сакат накитот, оди земи го. Е, па одма одам да го земам. Оди, оди, оди. А, и ќе се вратам, тато. Ќе те чекам, сине! А ти имам газ од мајчин да ти имам. Господин Анѓел! Што е, Марија? Сега да поразговараме? Чекај малце. Што викаш? Да поразговараме сега. Не. Перо! Ристо! Перо! Еј, шефе, кажи. Кај е шоферот? А, Чиро го ми е Мерцедес. Не Чиро, Лајсто. Лајсто ти го отпушти, бе, шефе. Знам дека го отпушти, бе, кај живее? Ебам ли го кај живее Лајсто, ќе го расправам. Шефе, јас знам кај живее Лајсто. Кај живее? На Голи оток. Одма зимај кола и донеси го тука. Одма, одма. Ајде. Шефе, ама Лајсто веќе не живее на Голи оток. Охо. Добро, каде живее Лајсто сега? Не живее, бе, шефе, замина на брод. А! Шо, шо, шо? Сега ми текна, арно вика Рико, шефе. Ти, пред да го избркаш него, така? Он нас ни кажа, шефе, бил заљубен у некоја девојка. Многу, многу бил заљубен. Ама, шефе, шо имала таа некој татко. Татко. Ѓубре. Ѓубре. Стока. Стока. Опута тешка. Опута тешка. Селандура. Селандура. И он за тоа замина, бе, шефе, на брод. Он за тоа. Еве ќе ја земе за жена, не дај Боже. Не дај Боже. Ќе се погоди таков дедо. Треба да го убиеш. Треба да го убиеш. Ѓубре. Ѓубре. Заврши. А да замрчиш ти, бе? А да зам... Ќе ти кажам јас тебе и ѓубре и се. И опута. Излезе надвор. Што реков ја, бе? Излезе надвор, бе, ќе ти кажам и опута и се. Што повтараш? Што ти кажа? Излезе надвор, ајде. Ја ти кажам тебе. Што кажа, бе? Не си, бе. Ти кажам јас тебе опута. Господине Анѓел, мора одма да разговарам. Нема разбирачки со тебе, не сега, моли. Не можам веќе да чекам ве на пушта. Одам кај Сашо Манџата. Шо? Ќе одиш да работиш за Сашо? Не, се мажам за него. Ти се мажиш? Ја го најди прв, мори. Мислам за Ана. Па се и така почна он тука кај беше за Ана. Љубов на прв поглед. Е, па честито нека. И отпуштена си! Не можеш да ме отпуштиш, зашто давам отказ! Да те ебем у работа, да те ебем! Логистица, маца милијардера, черка ми е трудна од шофер! Ајде! Мора одма да правиме муабет. Мора нашата черка е срам пред луѓето и пред Бога. Кажи нешто ново. Мора да го најдеш Лајсто како знаеш и умееш. Заборави го, Лајсто отишол да работи на брод. Ами на бебето му треба татко. Бебето има татко, мори. Треба да ѝ најдеме нејзе маж. А, чекај, а момчето што рече дека дошол да запроси? Кој момче? Тони? А. Да, ама он дојде, ама не неа, туку другата. Која друга, бе? Другата срцко, што не е Ана. Анѓел, ние немаме друга черка што не е Ана. Ти че срце, зарем мислиш дека ја тоа не го знам? Немам појма шо лафиш. Види, многу е просто и едноставно, ама стварно немам време сега да ти објаснувам. Слушај, Анѓел, ако ме сакаш, ако некогаш барем си ме сакал, има да најдеш маж на најшто девојче ти мисли. Аха, но, но. Шефе! Шо е, бе? Вие се врати, некоја торба носе, да не думне ва некоја бомба да не. Пази, шефе, пази, не! Пази како отвараш. Пази! Ајде, бе, посереш, ајде. Па, господин Анѓел, ќе може ли јас сега да ја здобијам вашата доверба? Ел те гушнам, сине. Тато. Се гледаме. Чекај, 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 каде? Како каде, па ќе одам да ги кажам на Јан убавите вести. Take it easy. Ја имам уште поубави вести за тебе. А шо би било поубаво од сршувачката со черка ви? Два збора. Бебе. Јана е трудна? Јана е трудна! Која е Јана, бе, шефе? Черка ми, бре, мрчо. Одма морам да ја видам. Види, Тони, животот е една многу чудна појава. Денеска ти има, утре, пуф, умираш. Еве, земи го, на пример, не знам, Крстото, на пример. Умре трагично на 23 години. Ами, јас со 23. Тоа не е важно. Важно е тоа што он не оставил тестамент и сега државата сѐ му зе. Кутриот човек. Не е он кутар, он е мртов. Кутра е сега жена му, мора сѐ и сешто да работи за да преживее. Па затоа, Тонка, јас вака си викам, ако не дај Боже, мислам, не дај Боже, тебе нешто ти се деси, што ќе биде тогаш со мојата черка? У право си. Утре одма одам на адвокат и правам тестамент. Седи, бре. Тони, бе. Сине, бре. Абе, сега сте фамилија, бре, какви адвокати? Не ни требаат адвокати, сѐ што треба да направиш е да напишеш ваа изјавата што ќе ти ја издиктирам јас. Пиши. Виж ме што ме гледаш така бледо. Чекај, бе, од кај да знам ја, ако не дај Боже мене ми се десе нешто, дека утре најкото ќе го добие Јана? И ја ќе напишам изјава. Е, така може. Ајде, пиши. Пиши: ја, Тони Казанова, тврдам дека сум татко на детето, на черката на господинот Анѓел. Напиши го убаво тоа Анѓел, бре. Добро, а ја ќе напишам. Ја, господин Анѓел, ветувам дека ќе го дадам накитот на мојата черка по венчавката со Тони Казанова, ќе ти кажам јас тебе почитко. Потпиши се. Сведок си ти, посведочи. На, шефе, сведоците први умират. Сведочи, ајде, пала му. Не бива, шефе, Рико да го викне. Сведочи, ко ти викам, ајде. Пукај на прстот, ајде. У исто време. Тони, а сега следува ние убавиот дел, додека јас се вратам забавно. пари плаќат за вода ти. Не, Gangnam Style, да, како беше. Шефе, ајде, немам движење. Тони. Тони! Ајде, Јана! Ајде, бе! Не, шефе, ја ти погледам, а. Ајде, бе, излева, ајде! Рико, брзо иди, земи грицки! Дере, дере ни, слободно. Шо му е на бе? Малце бе, шефе. Еј, Рико! Треба нешто да ти кажам, Тони. Знам, мила, елај, седни, не треба да стоиш у тоа стање. Елај, седни. Кое стање? Како кое? Па трудна си, нели? Ми кажа татко ти. Не сум трудна, а и он не ми е татко. Шо? Господинот Анџел не ми е татко. А он знае ли дека не ти е татко? Нормално дека знае, какво прашање е тоа? Значи, он знае дека ти не си му черка? Да, те лажев, Тони, и жал ми е. Ѓубре! Шо? Леле, ме измами само за да ми земе парите. Го направив тоа оти те сакам, се плашев да не те изгубам. Ама морам да и вратам назад, морам, морам. Шо да вратиш назад? Како шо, па парите нормално. Тебе те интересираат повеќе парите отколку тоа јас што го зборувам. Ма не, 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 мила, остави ме, остави ме да размислам, те молам, остави ме. Размислиш? Мило ми е што дознав вистински каков си пред да биде касно. И фала Богу што не сум трудна. Јана! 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 Дали ми